Алло. Что проще? Evo na terenu sam u Kamnik, u izborna jedinica 2. А, добро. Каши. За овој вчера ти јави, така? Да, ми јави и ние направивме тоа, поделивме. Првите два месеци моравме да ги одобриме, затоа што не можеме да ризикуваме, а вторите два ги поништивме, па има право да се јави. Во јули месец таму ќе имаме нов тендер. Добро, добро, добро. Така го решивме тој проблем. Он ќе заврши работа. Добро. Тоа е тоа. Кажи ми, ако можеш да направиш напор до петок да се видим уште еднаш, би било добро. Да се видим, ама немам ништо. Немам ништо. Па, немам ништо. Поврти Коста Моста, ако може, не. Ако може нешто, нека да донесе. Добро. Добро, ајде, ќе видиме, ќе направиме некој напор, ама тешко да ти кажам. Сега, вака, пред крај, многу е тешко. Сите се растрчани лево-десно.